Во предлог буџетот за 2017 година никаде ги нема 140 градинки кои што обвинетиот Груевски вети дека ќе ги изгради за 3,5 години во вредност од 25 милиони евра. Во предлог буџетот за 2017 година за изградба, опремување и одржување на градинки за следните 3 години има само 1 милион и 290 илјади евра. Или со други зборови, Никола Груевски повторно лаже. Почитувани граѓани, обвинетиот Груевски не може ниту да ветува, ниту да реализира проекти кои што се интерес од граѓаните. Тој со години нивните пари, парите на граѓаните, ги фрла на раскош и луксуз, кои што изедоа илјадници градинки. Вредноста на целиот проект Скопје 2014 надмина 667 милиони евра. Овие пари изедоа 4446 детски градинки. Само проектот за, како што го нарекуваме, тркалото на лудоста позади мене, чини над 19 милиони евра. Тоа значи дека со овие пари можеа да бидат изградени 126 детски градинки. По декември, новата влада, предводена од СДСМ, ќе донесе сосема нов буџет, кој што на прво место ќе ги стави потребите на граѓаните. Ќе обезбедиме средства за нови реални градинки, за нови реални работни места со повисоки плати и за нови поддршки за домашните фирми. Благодарам.